Судската администрација за еден месец би можела да го активира штрајкот кој е ставен во мирување повеќе од година и пол. Откако и покрај ветувањата, повторно нема позитивен одговор на нивните барања. Сакаме да ги исцрпиме сите можности институционално да го решиме овој проблем, меѓутоа доколку тоа не се направи во догледно време, ние нема да дозволиме и понатамо да стојат нерешени овие прашања. Ќе почекаме најмногу уште еден месец, а потоа ќе ги испорашчаме нашите барања на поинаков начин информираат од Сдружението на судската администрација. За неколку месечниот штрајк во 2016 година на повеќе од 2000 судски административци за два месеци им биле задржани по 40% од личниот доход. Обвинуваат дека тоа било направено без запазување на соодветна процедура и покрај тоа што членот 77 од Законот за судска служба предвидувал 60% плата за оние кои штрајкуваат. До сега имале разговори со Министерката за Правда, од која добиле ветување дека Законот за судска служба за брзо време ќе претрпе измени и оти сите нивни забелешки ќе биле имплементирани во текстот на Законот. Се воделе разговори за вракење на парите кои им биле задржани на вработените. Доколку не најдат заедничка солуција по однос на ова прашање, највуваат тужби против државата пред домашните судови. Едно од неколкуте барања се судската администрација да добие правно законско зголемување на надоме стоците на плата до 35%